СДСМ и НАТО му со деструктивни сценарија се обидува да ги наштети на Македонија. Премиерот Никола Груевски препозна желба кај лидерот на СДСМ Зоран Заев да работи на сценарија кои треба да им создаваат проблеми на сите граѓани во земјава. За новите потези кои ги влече опозицијската партија, Груевски вели дека безидејноста оди дотаму што Заев и неговите пратеници не сакаат да учествуваат во работата на собранието, а од друга страна не се откажуваат од апанажот. Досега не слушнав ниту еден коментар дека тие нема да ги користат апанажите, што значи дека избра да не бидат во парламентот, а да користат апанажи. Граѓаните не ги бираа нив за да взимаат апанажи и да седат дома. Граѓаните ги бираа да одат во парламентот и да за тоа да бидат платени. Политиките кои ги води Заев се идентични со оние кои ги имаше и Бранко Црвенковски, вели премиерот. Груевски вели дека граѓаните ги препознаа намерите кои лидерот на СДСМ ги има. Она што најмногу загрижува, додаде Груевски, е што Заев и неговата одлука за бојкот и прават штета на државата, а тоа е да се изгуби препораката од Европската комисија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во моментот изгледа како возило пуштено во удовница без водач. Действуваат по инерција и главната стратегија им е да направат што е можно повеќе штета на Република Македонија. Шансата на ваков начин да се загуби препораката од Европската унија е огромна. Мислам дека најсакен човек во тој момент ќе биде Зоран Заев и ќе скока по 1 метар во висина ако дознае дека Македонија ја загубила препораката. Граѓаните тоа го препознаваат. Го препознаа и мојнатото, го препознаваат и сега. Тоа не е стратегија. Тоа е деструктивна политика која што ја водеше Бранко Црвенковски, а сега ја продолжува Зоран Заев. На следните редовни избори според Груевски, СДСМ ќе доживее најголемата катастрофа што се однесува до подршката од граѓаните.